Најпрвен да се заблагодарам на интересот на медиумите. Денеска сме овде во Вевчани на традиционалниот вевчански карневал. Оваа посета ќе искористиме и да поразговараме со граѓаните околу актуелната состојба, како живеат, како е животот, со кои проблеми се соочуваат. Исто така ќе има можност да разговараме и со луѓето од локалната самоуправа, со градоначалникот, кој што е, нели, нов сега, од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. И ценам дека овие посети, покрај тоа што имаат, ете, би рекол, забавен карактер, треба да имаат и работен дел, затоа што она кое што нас како Народна партија не интересира, тоа е што мисли народот, како живее народот, каде можеме ние да помогнеме и кои се проектите кои што од нас народот ги очекува, не само како локална самоуправа, туку и како идна централна влада. Така што очекувам да преовлада, би рекол, весел дух денеска и да им посакам на вевчанци успешен карневал и успешни карневалски денови, се разбира. Очекувате ли да се видите некаде во некоја маска и дали би се налутиле? Не. Доколку се видите меѓу василичарите? Оф, леле, јас што све не поминав овие 4 години и пета година, така да ништо нема да ме изненади од недобронамерници. Јас знам дека тие луѓе таму се сите добронамерници, така што сатирата на денешниот ден и на овој карневал ја поздравувам, ја поддржувам и оваа традиција треба да продолжи. Така што не сум од оние луѓе кои што лесно се навредуваат. Напротив, ги охрабрувам да бидат што повеќе креативни.